Семейното насилство и бракоразводната постапка случаи во кои жртви се децата, а последиците оставаат трајни последици врз развојот на детето. Изминатата година ја вжештија и со еслинијата на првата детска амбасада Мегеши. Најголемиот број на деца жртви на сексуална злоупотреба се на возраст од 6 до 14 години, меѓутоа насилство трпат и дечињата од 0 до 5 години. Она што загрижува, велат од амбасадата, е што сексуалната злоупотреба е од страна на малолетни лица врз малолетни лица. Оттука подвлекоа дека од исклучителна важност е да има соодветно сексуално образование во основните училишта. Дојави и сознанија имаат дека 5 деца употребувале дрога. Овој проблем ја утвора потребата за итно отворење на Центар за ресоцијализација и рехабилитација на деца кои потребуваат дрога. Не е само семейното насилство, форма веќе на насилство дека родителите имаме воспитно запоставување на децата, не затоа што родителите сакаат воспитно да ги запостават децата, особено за тие кои што живеат во субстандардни услови, туку затоа што не знаат како поинако и им треба начин како да се зголемат нивните родителски капацитети. Се повеќе се искористува и детскиот труд. Се изнемуваат деца да питачат, а од нив се заработува од 500 до 1000 динари. И покрај тоа што Министерството за труд и социјална политика има намера да формира некакви центри за згрижување и сместување на овие семејства кои се во ризик, сметаме дека на решавање на питачењето е децата на време да се вклучат во градинките. Од детската амбасада рекоа и дека правото на децата за живот и чист воздух се доведуваат во прашање со изложувањето на децата надвор, кога е енормна загаденоста на воздухот. Затоа апелираат до претениците да поведат сметка за здравствена заштита на децата. Посочуваат дека во земјава секое второ дете има астма или бронхитис. Два последователни дена кога пием частичките се над 50, да се прогласува вонредна состојба, затоа што се повеќе родители ни се жалат дека имаат нивните деца последици од загадениот воздух. Од Мегеши сметаат и дека претениците треба да посветат повеќе внимание да им се овозможи на децата право на квалитетно образование. Пред се децата да бидат вклучени во основното и средното образование, да посветат внимание врз децата кои се без извод од матична книга на родините, бидејќи со тоа не можат да остварат ниедно право, вклучително и правото на образование.